Фудбалерите на Брегалница се на 10-дневни подготовки во градот Сандански, Бугарија. Раководството на клубот го комплетираше списокот на играчи за овој зимски преоден рок. Фудбалскиот клуб Брегалница денес доби едно големо засилување. Станува збор за фудбалерот Марко Ранџеловиќ, кој што игра во позадина, односно штопер. Со ова ги заклучуваме сите засилувања кои што ги зедовме како фудбалски клуб. Станува збор за доста квалитетен играч кој што во овие тешки моменти на фудбалскиот клуб Брегалница, која е пред испаѓање, ќе помогне да се задржиме на табелата, ќе помогне да го играеме финалето на клубот. Се надевам дека сите добронамерници и сите љубители на спортот кои што ја сакаат Брегалница, ќе се сплотиме заедно и ќе дадеме поддршка на нашите фудбалери, за да може да обстоиме во лигата. Српскиот интернационалец Марко Ранџеловиќ во Брегалница доаѓа од бугарскиот клуб Нефтохимик. Dolazim iz Bugarske, iz Neftohimika. Znam da, ovaj, Bregalnica nije u zavidnoj, da je u zavidnoj situaciji, da je posljednja na tabeli, ali se nadam da ću svojim partijama, ovaj, i partijama svojih prijatelja, fudbalera, ostaviti Bregalnicu u prvu ligu i, koliko čujem, polufinalista je kupa, da je cilj ulazak u finale kupa. Експедицијата на Брегалница на подготовките во Сандански ја сочинуваат 24 играчи, кои заедно со стручниот штаб и помошниот персонал ќе останат 10 дена. Во овој период Брегалница ќе одигра неколку пријателски контролни натпревари со екипи кои се подготвуваат во овој регион.